Нова година ќе поминам во домашна атмосфера. Ова година ми беше доста напорна. Имав лично и лични ангажмани и со невладината организација. Така да, значи, останувам дома со семејството. Поглед на ангажманот што го има во предходната година, врзан со тековните промени кои што ја зафатија во бранот институцијава, значи во контекст на она што значеше промени во системот на социјалната заштита, во делот на институционалната социјална заштита, значи и обврските кои што ги имав на тој план, 2012 година, значи новогодишната ноќ и божичните празници, ќе ги поминам со моето семејство, значи во домашна атмосфера, посветувајќи им се што повеќе на децата, бидејќи сигурна сум дека им недостига во текот на минатата година. Новата 2012 година ќе ја пречекам дома со моите. Тој на плаштат, веројатно. Новата година ќе ја поминам во друштво на моите најблиски пријатели, во духот на семејството, тука во Битола. Чест е да се присуствува и да се дочека новата година при толку убави моменти и украсени делови од нашиот град. Па јас традиционално не одам никаде за нова година, меѓутоа оваа година ќе бидам на плаштат заради тоа што имаме навистина убава програма на градскиот плаштат, на плаштатот Магнолија во Битола.